Хронично болните од Делчевскиот регион ги добија првите вакцини против сезонски грип. Откако матичните приватни лекари од Делчево и Македонска Каменица излегува со реакција за малиот број термини кои ги добиле преку мој термин, од здравствениот дом во Делчево изјавија дека добиле ветување дека вакцинацијата ќе биде на етапи. Како што информираше директорката на установата Марија Григоровска, оваа година за прв пат вакцинацијата ја врши здравствениот дом Гоце Делчев. Почнува вакцинацијата за сезонски грип, прво хроничните болни, после тоа здравите на 65 години. На тој начин, веќе матичните мислам дека имаат направено списоци и е сондирано отприлика колку треба за нас вакцини. Така да таа бројка и ќе ја пратиме во Министерството и на втората тура веќе се знае колку ќе добиеме втора тура и колку наредната недела ќе стигне. Ветено ни е дека на етапи ќе стигнуат вакцините. Може би заради тоа што прв пат ние како здравен дом ја вршиме вакцинацијата од сезонски грип и прв пат го стекнуваме тоа искуство, додека беше, до скоро беше до лани во центрите за јавно здравје. Меѓутоа, бидејќи се многу ангажирани епидемиолозите и останатите вработени лаборанти во центрите, се префрли вакцинацијата во другото здравство, односно во здравствените домови. Тоа што ден-два се доцнеше, според директорката, не значи дека вакцинирањето доцни. На етапи ќе оди спрема потребите на домовите, затоа што искуството од минатите години оди во прилог на тоа да многу вакцини на многу места во државата не стигнуват, а некаде остануват и се фрлаат. Се чуваат за пријатели, за некои болни, за некои од разно разни причини и после тоа остануват. А знаете дека вакцините за сезонски грип траат само 6 месеци заштитата и секоја година се обновува нова вакцина. Овие вакцини значи се добри, тешко се доаѓа до нив, баш текви ми се информациите од Министерството, затоа и се касни, иако малку повеќе вие новинарите ни вршите притисок во таа смисла. Секогаш од прилика вакцинациите за сезонски грип почнуваат во овој период. Како што додаде таа, комерцијалните вакцини против сезонски грип и годинава повторно ќе се набавуваат преку центрите за јавно здравје.